Само 15-тина милиони кубни метри вода се акумулирани од затворањето на испусните вентили на акумулацијата Калиманци во септември до сега. Водостопанство Брегалница ја заврши наводнителната сезона со заштедени резерви од 35 милиони кубици вода, а заклучно со денеска, во Вештачкото езеро количините се околу 50 милиони кубици. За споредба, лани во истиот период се евидентирани 80 милиони кубни метри вода. Со оглед на фактот дека до почетокот на наводнителната сезона има уште 4 месеци, логично е да се очекува Калиманци да се наполни до предвидениот максимум, меѓутоа сѐ зависи од хидролошката ситуација во регионот. Неизвесноста ја зголемуваат климатските промени кои знаат да предизвикаат долготрајни сушни периоди, кои драстично ги намалуваат нивоата на водите во водотеците, но искуствата покажуваат дека пролетните месеци знаат да донесат обилни врнежи, а со тоа и брзо полнење на акумулациите. Тоа што не зависи од хидрологијата, а е битно за квалитетна наводнителна сезона, е состојбата со каналската мрежа на хидросистемот Брегалница, која бара сериозна санација, особено во деталниот сегмент. Проблематичен е и левиот магистрален канал, преку кој се наводнуваат површините во подплачковичките населени места, меѓутоа водата стигнува само до мал дел од земјоделските посеви.